Останува заклучокот и останува прашањето што понатака. Состојбите во судството не се добри. Значи, јас ви кажувам, пошто го практикувам тоа преку адвокатурата, тука не кажувам за судиите, не кажувам за обвинителство. Генерално сите говорите? Генерално, и адвокатите и сите, во ситуација сме кога сметам дека не само што нема да одиме над 2%, него може да остане тука и подолу. Значи, што се случува, како се случува, мора да се направи брзи некои реформи, брзо да се некое тело паралелно не се прави, но Судскиот совет, ако го прашате, секогаш ќе вика: „Ние сме стручни, ние работиме според словото.“ Немаме доверба. Немаат граѓаните доверба. Не знам зашто се води инат. Дали ќе завршил мандатот за 9 месеци, дали за 7, тоа не е битно.